Кога почна да не потиснуваат од страна, бочно, значи не од страна владата, него бочно, една многу голема група на луѓе решивме да седнеме, да покажеме дека не даваме отпор, и, но дека не сакаме да се поместиме од таму. Седнавме на земја и тогаш они се обидоа со овие камионите кои што се со водени топови, да изфингираат дека ќе не газат за да се тргнеме, меѓутоа кога дојдоа непосредно до нас сватија дека ние не се тргаме, тогаш дојдоа специјалците и почнаа да не влечат, да не тргаат со сила, при што едно момче, тутуше повозрасен човек, може да кажам, беше удрен со пендрак по главата, со несвести, не даваше никакви знаци на живот. Јас во тој момент го подигнав, успеав и не успеав ни да го подигнав, него го влечав по земја, го однесов на тревникот и се обидував на било кој начин да го, колку што ми дава мене моето искуство или знаење, да го реанимирам. Вие бивте лишени од слобода на тој протест. Можете да ми кажете како течеше вашето апсење? Па пред апсењето би кажал дека тоа се случи после тие сите наследства цел час, да речем. Значи негде околу 11 часот, а насилствата почнаа негде околу 10 или нешто пред 10. Значи они не растера, буквално кажано, од пред влада, не разбил неколку групи по улиците. Јас во тој момент се најдов на Партизанска улица, каде што буквално бев сам, со уште едно момче, младо. Толпата беше многу позади нас, ние бевме дост сами, може да кажем. Видовме дека трчаат кон нас специјалните сили и решивме да не бегаме, бидејќи преблизу беа, мислевме дека ако бегаме ќе биде лошо за нас. Затоа решивме да застанеме и да седнеме на земја, со тоа да покажеме дека не даваме никаков отпор, дека мирно ги очекуваме и очекуваме од нив да ни кажат што да правиме. За жал тоа не се случи. Како седнавме на земја, а тие ни придоа и почнаа да не удираат со палки од озгора. Неколку пати, секој од нас, беа повеќе од 10. Тоа траеше неколку секунди, нали, многу брзо беше. И така не остаева изудирани доле на земја, пошто ни приде овај регуларната полиција и не ни стави лисици со раците позади и не стави во комби. Дали имате видливи повреди на вашето тело од насилството од страна на полиција? Да, имам две. Кои што јавниот правобранител на првата посета во 7 часот наутро ги констатира. Бара од нас да покажеме кој е чиф телефон, така ги издвојува, бара од нас да им ги кажеме пин кодовите,